Расфрлани низ цел Афганистан на список за доаѓање во Македонија, но не може да стигна до аеродромот во Кабул и да избегаат. Ова е моменталната судбина на оние околу 650 афганистански бегалци кои привремено треба да се заселат во државата. Министерот Бујар Османи како дел од владиниот координативен тим вели дека првите биле најавени уште во четвртокот, но лошата состојба во Афганистан не дозволува мирна евакуација. Ние ги очекувавме уште во четвртокот. Потоа се одложи петокот, па потоа добивме информација дека таму забранети се полетувањето од аеродромот во Кабул веќе последните неколку часа и дека во секој момент може да се отвори повторно аеродромот. Така да све зависи од таму. Ние ги правиме сите подготовки овде, ги имаме списоците, тие списоци поминуваат низ службите, прво МНР ги обработува, ги праќа до МВР, МВР до службите и ги обезбедува визите. Од друга страна, другиот дел од групата ги обезбедува хотелите, конвојот од аеродром до хотел, така да ние сме подготвени за прием на овие цивили. Државата добивала солидарност и сега треба да покаже, вели шефот на дипломатијата. А државниот секретар на САД, синоќ, преку писмено соопштение, се заблагодари на сите држави кои им помагаат на афганистанците, што сега се под ризик, да се засолнат на безбедно место. Албанија, Канада, Колумбија, Костарика, Чиле, Косово, Северна Македонија, Мексико, Полска, Катар, Руанда и Уганда дадоа дарежливи понуди во врска со напорите за преместување на ранливите афганистанци. Ја цениме поддршката што ја понудија и горди сме што работиме со нив за заедничка поддршка на афганистанскиот народ. Исто така, охрабрени сме што и други земји размислуваат да понудат поддршка. Безбедносните проверки на бегалците од Афганистан ги врши МВР и Агенцијата за национална безбедност. А за сите, МНР ќе провери дали имаат лични документи и ќе им издаде 3-месечни визи. До сега, например, мислам дека се обработени над 500-600 цивили, граѓани со се деца и жени. Значи, ги добиваме списоците, прво ги проверуваме овде во МНР кои од нив имаат пасоши, лични карти, документи и потоа обработени ги праќаме во МВР за да го прават и тие безбедносниот ветинг. Додека состојбата со афганистанските бегалци уште е нејасна, половина од македонските државени затекнати во Кабул за време на талибанското освојување на градот, веќе се вратени во татковината. Синоќа пристигна уште 30, пречекани од најблиските роднини и колеги. Иако евакуирани во средина на неделата, знае дека многу афганистанци се уплашени и под ризик. Не смо можеле ми да излеземе на двор, ама имамо што имамо видено од внутра. Значи, смо биле подсигурно во база. Тие биле цивилни луѓе кои сакаа и тие да бегат поради лошата ситуација во Афганистан, но ние не смо имале некој проблем поради што имало американски трупи и азербејджански и турски, и све било под контрола внатре у база кај што смо биле ние. Уште 32 македонски државени се во Свиндон Анге, неколку мина се во Катар, а 7 македонци има во Осло. Сите, по завршувањето на епидемиолошките мерки, треба да се вратат дома.